Дизајнот на Гран Туризмо ја покажува типичната рамнотежа помеѓу убавината и функционалноста без помпа, но со веднаш препознатливите линии полни со сила и хармонија. Задржани се класичните пропорции на автомобилите со тризабецот на хаубата. Развиен во Maserati Innovation Lab во Модена и произведен во производствениот центар Мирафиори во Торино, Гран Туризмо со право го носи печатот произведен во Италија. Новото купе е опремено со 3-литрен V6 твин турбо мотор, кој е достапен во две варијанти. Првата верзија е Модена со 490 коњски сили или верзијата Трофео со повисоки перформанси која има 60 коњи повеќе. За поклониците на струјата понудена е адекватна изведба со целосно електричен погон базиран на батерии. Системот Фолгоре се заснова на технологијата од 800 волти и е развиен со помош на техничките решенија од Формула Е. Батеријата има номинален капацитет од 92,5 киловат часови и континуирано пренесува околу 559 киловати на тркалата. Наречен Ти-Бон, обликот на батерискиот пакет е дел од пристапот на Масерати за нулта компромис. Со ова се избегнува потребата да се постават модулите за батерии под седиштата. Тие главно се распоредени околу централниот тунел и на тој начин го оптимизираат балансот на возилото. Гран Туризмо нуди и сеопфатно звучно искуство во електричната верзија, што е кронисано со карактеристичниот звук на моторот на Масерати. При лансирањето, Гран Туризмо ќе биде достапен и во ограничената изведба 75-та годишнина и има ексклузивни детаљи посветени на 75 годишнината од концептот Гран Туризмо.